podatok дека е забранет на амерички пилоти зато пред полетување затоа што им намалува ментална концентрација, значи менталните можности им се намалуваат и не може да ги управуваат авионите. Меѓутоа ние имаме вако artificial sweeteners, да, thank you. Ги имаме во скоро сите тие сладки производи, а најмногу ги имаме во мастики. И значи на амерички пилоти не им е дозволено затоа што ментални способности им се намалуваат, а мастики се сите долу поставени за нашите течења и они непрекидно ги жвакат. А не постои мастика без аспартам. Ги проверив, сите имаат аспартам. Ова е добра книга, Аспартам болеста, игнорирана епидемија од еден феноменален доктор. Исто така, уште овој токсин во храна, тоа е мононатриум глутамат. Тој мононатриум глутамат е подобрувач на вкусот. И ако го ставите у ѓубре, и ѓубре ќе има добар вкус. Ова го мислам буквално. Го има во се става по ресторани во храна и така натаму и се става во скоро сите солени производи може да го најдете за да се подобри вкусот. Зошто па да поише јадеме, поише профит да се донаси така. Ова е бизнес. Значи ова е многу добра книга на доктор Расел Блайлок, Excitotoxins, the taste that kills. Тој мононатриум глутамат во експерименти кога се правели на некои универзитети предизвикал дупки во мозокот на експериментални глупци. Значи, кај нас исто предизвикува дупки во мозокот. Се наоѓа во еден многу популарен зачин во бивша Југославија. Да. Други имења за мононатриум глутамат, еве овој на англиски може да ги прочитате со убави имења се, а и други имења во случај да ги научите овие. Значи јист екстракт, hydrolyzed plant protein екстракт и така натака. Значи се што ќе прочитате, а не разбирате, тоа не е храна, тоа не е за луѓе. Да спомнеме уште некои токсини, а тоа се алкохол. Значи алкохол е нервен токсин. Да не должиме многу, значи сите знаеме дека тоа е овој нервен токсин, меѓутоа за виното луѓе прашуваат што со вино, како кога нели се пиело и така. И во Библија се спомнува и така. Меѓутоа, тоа вино кое се пиело во Библија, всушност е шира. Тоа не е вино со алкохол. Еден наш македонец Атанас од Неготино го прави виното, го конзервира со природни тревки и тоа стои со години така во шишиња како вино, али без алкохол, значи без вриење. Всушност така луѓе порано го правеле, значи без конзерванси, без ништо. Да спомнеме креми, многу важно. Значи, кога ќе ставите, например, една крема лосион за тело, ќе го изедете, например. 50% од тој лосион ќе се разгради во желудник и ќе се исврли. А 50% ќе оди во крвта. Доколку го ставите тој лосион на кожа, тогаш 100% од тој лосион оди во крвта затоа што нема ензими да го разградат. Се она што не може да се јаде, не се става на кожа. На кожа се ставаат масла, бадемово масло, маслиново масло и така натака. Значи зависи каква кожа имате. Цигари, знаете дека се опасни, меѓутоа не сам тутун. Тутун не е тоа што предизвикува карцином и така натака, туку хемикали кои се стават во цигари. Постои еден филм, се вика Insider, тоа е по вистинска случка, кога научникот открива што всушно се става во цигари и дека се стават многу страшни хемикали да предизвикуваат луѓе да не може да ги остават и повеќе да пушат, пак зборуваме за профит. И ќе видите после што се му се случува, меѓутоа ние заради него денеска знаеме какви дроги се ставаат во цигари. Антиперспиранти. Ние сме створени да се потиме на одредени места на телото. И сега, кроз потење, ние се чистиме, така? И сега,
кога ќе ставиме антиперспирант, ние у ствари супираме тоа потење и тие хемикалии се враќаат повторно во градите. Како жени повеќе користат тие антиперспиранти, затоа и жени имаат повеќе рак на дојка. И рак на дојка, во најголем кривот за рак на дојка се антиперспиранти. Што да се прави? Значи, земите малце сода бикарбона, капка две вода и ставите од раце, никаква миризба цел ден нема да имате. Понатака, штедливи сијалици. Значи, штедливи сијалици се голем непријател во вашиот дом. Флуоресцентна светла, што се, всушност, исто што е, на истиот принцип работат, од краеви продуцираат X зраци. Тие X зраци се, всушност, рентгенски зраци кои предизвикуваат рак. И сега, освен тоа, ослободуваат и некои хемикалии, да не дужиме приказна тука, меѓутоа, несоници, нервози и многу заболувања, кашлање, безразлажно и така натака, може да биде узрок, на, узрок може да биде во тоа. Газирани пијалоци, да не должиме, али во тој газиран пијалок имате флуорирана вода, имате боја, шекер, кој е токсичен, имате уште некој токсин, и зошто некој би ставал такво нешто токсично во своето тело? Исто, сите производи што се во конзерви се токсични, затоа што конзерви се направени од алуминиум, а и се лад, тој алуминиум се топи во храна и взимајки го, ние им оштетуваме мозок, затоа што алуминиум има афинитет према мозочно ткиво и еден од причини на Паркинсонова болест е всушност и алуминиум. Исто така, вода од шишиња, пазете, значи постои една хемикалија во таа пластика која се топи во вода, посебно доколку стои на сонце. Тогаш таа хемикалија има многу слична молекуларна структура со естроген, може да ги феминизира машките деца, може да предизвика карцином и така натака. И на крајот, последен токсин, тоа е индустријска храна. Зошто ова индустријска храна може да стои по овие рафтови со години? Што мислите? Затоа што во таа храна не постои ништо хранјиво. Затоа ниједна бактерија, ниједен инсект не сака да јаде такво нешто. Меѓутоа ние луѓе јадеме. Значи, се тоа што го гледате по кутии и кеси, тоа не е храна за луѓе. Тоа е токсична храна, тоа се токсини, не би нарекла тоа храна, во сушност. Кои се причини и третмани? Причини за речиси сите хронични заболувања се, најнапред, недоволно сонце, недостаток на хранјиви материи и превише токсини. Исто така, третмани за сите хронични заболувања се сончење и гледање во сонце, во безбедни часови, режима растителна храна и природни сокови и детоксикација, односно пост. Да видиме некои примери на излечени со жива храна. Доктор Тулио Симончини е универзитетски професор во Рим, значи онколог, познат професор по Италија, кој го лечи ракот со сода бикарбона. Со сода бикарбона. Го лечи ракот на дебелото црево така што два пати дневно се испира со литар вода и 2 литра вода и 4 лажици сода бикарбона, лака вода, 14 дена. Па се прави пауза, повторно се прави тоа, доколку се работи за карцином во некој друг дел на тело, тогаш мора директно со тој крвен сад кој го исхранува тој дел на тело каде што имаме карцином. Инаку, он не може повеќе, не работи повеќе во таа болница, затоа што одбил да лекува со хемотерапија и радиотерапија, кои всушност предизвикуваат рак, не го лечат. Нормална, ние, гледате, ние, значи, имаме една благо алкална крв. Кога взимаме сите тие меса, индустријска храна и така натака, ние ја закиселуваме крвта. Таа киселина, тој отров, мора да се исчисти. Гливички доаѓат и го чистат тој материјал. И сега, доктор Тулио го сече еден тумор
nađe, može na YouTube da ga najdete i videa njegovi i ovaj, terapije njegovi, sve go dava besplatno. Znači, koja se isiče natre, imame bela, jedna bela materija, što se sušno gljivički. A najdobar lek za gljivički je soda bikarbona. I tako on ga lekova rakot. A postoje ti drugi način za lekovanje. Ovo je dr. Calorine Day, isto univerzitetski profesor, hirurg u Amerika, koja odbiva da se lekova so hemoterapija i radioterapija i se lekova so ova živa hrana i sonce, ova što ki go objasnime deneska. I posle 18 godini živa i zdrava i isto taka zborova i širi prirodna medicina i sve to. Gledajte, hemoterapija, radioterapija, kogodime, na primjer, na rengen, ni vi kad nemojte mnogo da se zračite, možda dobijete rak, tako? Međutim, ako ga čovjek ima rak, togaš mu davame milion pati pogolema doza na sušnost ono što predizvikuva rak i očekuvame da go lekuvame rakot. Sušnost, isto je hemoterapija. Znači, hemoterapija kojeg je dadete na nekoj zdrav čovjek, što ki se sluči sa nekom? Ki se razboli. A nije očekuvame bolan čovjek da ozdravi. Znači, v sušnost, kaj hemoterapija i radioterapija se raboti za jedna trka. Znači, hemoterapija ki gi uništi i maligne kletke, međutim, ki gi uništi i site zdravi kletke, znači site kletke na imunio sistem. I što se slučiva toga? Znači, se slučiva trka pomeđu da li rakot, da li hemoterapija ki go ubije čovjekot ili rakot. Ovo je Renald Tremblay od Kanada, naši od komši ovo Saudijska Arabija, koji jedan den tropna na moja vrata i me praša što da pravi, zato što počnala su biopsije, rak na prostata, zakažena operacija. Ja sam pokažem po ovo što se vam bi pokažem, to mi kaže da kao nema vreme za takve raboti, da kao je zafate, nisi otide. Za nedela dena povtorno se vrati i mi kaže da kao odložila operacije, da kao saka da proba. Za samo 2,5 nedeli on nemaše poveke krvni od pritisok, beše sosema normalan, 60 i nešto imaše godini Renal. Za mjesec dana kolesterol beše normalan, a se 3 mjeseci on go nemaše poveke rakot. Znači, site markeri, prostat markeri, BEA se spuštile na nivo na 40 godišnjem mažu. Ilija Šaula od Amerika se izleči od visok krven pritisok, visok kolesterol, oslabna 40 kila za 5 meseci, a i zaštedu 1,5 dolari mesečno, 500 dolari troše na lekarstva, a 1000 dolari na hrana. I ono što mene najmnogo ume iznenati je den, posle 5 meseci, 12 godini koristil hormoni za štitna žlezda. Imaše potpuno zgasnata štitna žlezda. Vo medicina i evaka učime. Koga ki se sluči to, do kraja na životu mora da pijeme tije hormoni. Međutim, Ilija posle 5 meseci negi piješe poveke hormoni i imaše sosema normalna štitna žlezda koja se gilačeše hormoni. Ovo je moj soprug koji imaše težak oblik na akni i za 6 dana samo meso to ga ostavi, znači toga što ne beše na živa hrana, samo meso to ga ostavi, za 6 dana site akne gi snema, a i kako gledate, očilata isto gi snema. Dr. Dean Ornish vo Kalifornijski od institut dokaže da za samo 3 meseci vegetarijanske ishrana i vežbanje pacijentite izgubile na težina, go namalile krvni od pritisok, međutim, što se slučilo? 500 geni se promenilo kaj njegovite pacijenti, 48 se vključila, a 453 se isključile. I što vi kad dr. Dean Ornish, za samo 3 meseci možem da promenam stotici od svojite geni jednostavno, samo menovajki go mojot način na ishrana i život. To je na istina izvonredno. Znači, nasleden faktor,
Може да го смениме. Со здрава исхрана и здрав начин за живење. Да видиме сега што е тоа храна на иднината и всушност што јас ви препорачувам. Само да се подсетиме кратко, дека кажавме дека сонце е всушност наша храна и дека се што јадеме е дериват на сончева енергија. Така? И сега да видиме што е всушност фотосинтеза. Затоа што постои една древна техника на гледање во сонце. Зошто постои таа древна техника? Видите, наши луѓе порано живееле надвор, не внатре. Значи, се спиело внатре. Надвор се излегувало са бале, кога сонцето излегувало, се враќало, кога сонцето заоѓало. Така? И не се носеле наочари за сонце, не сме се мачкале со креми, не сме живееле по мрачни кути како сега и не сме работеле по мрачни згради како сега. Значи, луѓе имале активирани сите жлезди во тело. Е, сега само да видам, малце ми е распоредот. Да, значи, во мозокот, добро, во мозокот постојат две жлезди, а тоа се хипофиза и епифиза. Тие две жлезди се наоѓаат позади очите од една едноставна причина, а тоа е се активираат само помеќу светлоста. И сега, кога ние веќе кажавме, значи, како наши живееле, значи, нивните жлезди биле активирани. Меѓутоа, наши жлезди се закржлени затоа што немаме повеќе светлост која допира, доволно светлост која допира до нас. И затоа постои тој начин на активирање на тие, на тие жлезди во мозокот. Сушност, на тој начин мелатонинот се лачи. Значи, таа епифиза, жлезда, го лачи мелатонинот, кој всушност е еден од најважни природни антиоксиданси. Исто така, го сопира растот на канцерозни клетки. Мелатонинот исто така го спорува старењето, нема депресија, го зајакнува имунитетот и ја зголемува меморија. Меѓутоа, исто така и серотонинот се лучи во истата жлезда, така, а серотонинот знаеме дека е хормон на среќата. Значи, гледајќи во сонце, на тој одреден начин кој го кажеме како, всушност, ние лекуваме депресија многу едноставно и многу брзо. Меѓутоа, не само лекување, него ние може да се храниме, исто гледајќи во сонце. Зошто е тоа така? Вака, мало познат факт е дека... да, малце ми се помешани слайдови. Ханс Фишер ја добил Нобелова награда за откритие дека хлорофилот, што е пигмент во билки, и хеминот, што е пигмент во крвта, во хемоглобинот, се разликуваат само помеѓу централниот атом. Во хлорофилот се наоѓа магнезиум, во хеминот се наоѓа железо. И во еден и во друг се случува фотосинтеза. Фотосинтеза. Значи стварање на аденозин трифосфат, значи на стварање на енергија, што нам е потребно. И сега, што е тоа фотосинтеза? На овој слайд го гледаме, значи, доколку имаме ова еден атом, ова е внатре овај центар на атом, така, а ова е електрон. И сега, фотон кој го побудува тоа електрон, го исфрла од оваа ниска орбита во поголема орбита. Бидејќи таа орбита не е стабилна орбита, и тој електрон или ќе излезе надвор, или ќе се врати во своја стабилна орбита. Во тоа, кога ќе излезе надвор, тога се ствара биолошка материја. Кога ќе се врати во своја стабилна орбита, се ствара енергија. Односно, тоа е фотосинтеза. И се случува и кај луѓе, и кај билки, и кај животни. И сега, зошто очите? Затоа што единствено место каде што крвта доаѓа во директен контакт со надворешна средина, со сонце,
Evo očite. Zato što krvnite sadovi u retina imaju mnogo golemi pori. I koga gledamo, evo sonce, slučno se slučava fotosinteza. Tako da nije, može da jademe mnogo pomalce, koga gledamo, evo sonce, i v sučnost može da ne jademe uopšte čvrsta, cvrsta hrana. Nije znajeme da postoji bežičan prenosna energija, tako? Znači, magnetno polje, radiotalasi, nije, gledame televizija, tako? Međutim, tije talasi negi gledame koji dođe do nas, tako? Isto tako i ova energija. Bez obzira što to ne je opipljava energija, što ne je energija koja može da je opipame, ta postoji. Međutim, sušnost nije neja percipirame zato što ušte ne sme prefineti instrumenti, što se nadavam ke staneme jedan den. Međutim, može da se registrira su nekoj fini aparati. E, svega, na ova slika Nikola Tesla što pravi? Ja drži ova sijalica koja sveti. Međutim, ta sijalica ne je uključena u ništa. Znači, on ja drži i prenesuva struja preko njegovo tela. On sam Nikola Tesla se nađe u jedno silno elektromagnetno polje. I to elektromagnetno polje, zaboravim da vi kažem, znači, sušnost, tije fotoni što pobuduvaat ovi elektroni da ripaat od jedna orbita na druga, sušnost isto i ovdje se slučiva. Ta elektromagnetna energija u koja on se nađa, to polje, sušnost gi pobuduva atomi na inertni gasovi u ova lampa i lampa sveti. Isto tako i nije može da ja počestvujeme ta energija. Ovo je Van der Cleef kula koja Tesla je izgradi i koja sušnost su koja bi imala besplatna energija, bežična, besplatna električna energija, međutim ta kula je srušena zato što pak se raboti za profit. Isto tako se polni meso energija od električno to polje na zemljata i zato isto tako preporačujem da se odi bos. Što poveke. Vidite, koga nije sme izoliran, koga ne odime bosi po zemlja, togaš crveni krvni zrnca se slepe nijedno pokraj drugo i se dvižat u grupi i se dvižat mnogo sporo. Tako da ne vleguvat, tako grupirani, ne vleguvat u sitni krvni sadovi. Znači, prokrvenost je mnogo mala. Međutim, štomke staneme na zemlja, posle 40 minuti veke dođa do odvojuvanja na tije crveni krvni zrnca, brzo se dvižat i bleguvat vo kapilari. Znači, ekstremno važno da sme zazemeni sekoj den, barem 40 minuti. Ovo se luđe koji, ete, ispomnavme, postoje luđe koji ne jadat uopšte. Znači, koji se hranat samo so fotosinteza od sonce. To se Willy Brooks od Amerika, Hiraratan Manek od Indija, od Novi Sad, Miroslav Kiš, od Australije imamo Jazz Mohin, to je ova gospođa ovde koja ima 60 i nešto godini i ona drži predavanja Zekadeni svet od Ivo Evropa. I da je spomnan Zinaida Baranova od Rusija koja je isto taka s godini, ne jade nikakva cvrsta hrana. Isto taka je ušte nekoji. Bi je spomnala samo Barbara Moore, to je doktorka od Anglija, koja ništa ne jadala, međutim, pila samo voda, jadala sneg. I odala po planini po 30-40 km peški i bila sosema zdrava od laboga starost i zaginala od kolata je udrela. Da. Prednosti te na ishrana su sonce, odlično zdravlje i poveke energija, potrebno je pomalku hrana i pomalku son, imame poveke slobodno vreme, znači nema gotvenje, prvo kupovanje, prvo rabota za da se soverat pari, da se kupi toliko hrana, pa togaš kupovanje, pa gotvenje, pa mijenje i tako natekaj. Znači,
tu ga možeme da namalime značajno količinstvena hrana. Ne mora da budeme idealni kako što se oni, ali dovoljno je da možemo da jademe zelenčuk i ovošje i da ne mora da gotvime, znači da go jademe tako kako što je kupeno. Isto tako, pomalku pareni se potrebni, ako znajme da ka 60-70% prosječno se troši na hrana, ovo za Makedoniju, ovo kažemo, ne znam tuka kako je, se žive podolgo i so podobro zdravlje da se prožive penzijata. Vi znajete da ka 40 godini ni odvojujeme pari za penzija, tako? Međutim, kako što kaže moja soprug, posle koga ke otideme vo penzija, obično ne živeme podolgo od 5 godini, nekoj ni penzija ne dočekuva, znači site oni 30-40 godini što sme odvojuvale, odat nekada je tamo. I stanuvame nezavisni, znači nezavisni stanuvame. Moj preporak je se, vaka, znači samo život može da dade život. Znači vi je jedna jabolka, jedno jabolko koga ke go posadime vo zemlja. Zlegova od zemlja ova prekrasno drvo. Međutim, ako ga pečena jabuka, ja stavim je vo zemlja, što izlegova? Ništo. Znači, samo život može da dade život, ono što je mrtvo ne može da dava život. Kislorod, sonce i dviženje. Dviženje je mnogo važno, krv da se dviži i prokrvenost na telo to. Sonce, treba da se sončeme, da ne kažemo isto kako se gleda vo sonce, znači sončanje preporačuvam vo bezbedni časovi, znači utrinski, večerni časovi, tuka zborujeme znači, za zdravorazumsko sončanje, ne za prženje, za kratko sončanje, bez kremi za sončanje koji se izuzetno toksični. Obično me prešuvat kako to zvanična medicina vika deka rakotna koža je predizvikan so sonce, a ja svikam ne, to ne je tako. Najdobro da go shvatite to je da go spomneme istražuvanje na američka mornarica, kada što se raboti za vrvni naučnici, vrvni stručnjaci, lekari, koji istražuva kako se stvara rak na koža. I ova beše nivniot zaključak. Rak na koža ne je predizvikan od sonce, rakotna koža je predizvikana od kremi za sončanje koji se mnogo kancerogeni, od hlorod, od voda i od loša hrana koja nije se čistima od ta loša hrana preko koža. Tuka se talože tije toksini, tuka dođe gljivički da go jadat i tako se dobiva rakna koža. Mnogo jednostavno. Znači, koga ki se izgori, toga što dođe do degeneracije na kletki, znači ne treba, ne sme da se izgori. Znači, treba samo da vnimavate na vreme koga se sončete, koga izmigujete i tako. Kako se gleda vo sonce? Vo sonce se gleda 10 sekundi deneska, utre 20, se gleda samo vo bezbedni čas, a to se prvi od čas posle izlegovanja na sonce i posledan čas pred zavođenje na sonce. Znači, samo togaš. Se gleda deneska 10 sekundi, utre 20, zadutre 30 i taka nataka do 45 minuti. Zašto ki vi treba nekada 9 meseci do godina dana. 45 minuti mi je potrebno za da celata krv pomine niz krvnite sadovi u retina. I da nije staneme solaren čip. Za da nije možeme da bideme na sončeva energija dok oko sakame. Međutim, nije može da jadem ako sakame i ponatak. Poželjno je da se stoji posna zemlja, za da bideme provodnik na ta sončeva energija i posle gledanje da se poklopat oči za da se apsorbira tije zeleni damke, odnosno svetlosni fotoni. Može da se lekova, znači so živa hrana i gledanje vo sonce, može da se lekova skoro site bolesti, može da se lekovat od rak, depresiji, mentalni zaboluvanja, epilepsija. Ima jedan dečko, mlad od Srbija, koji imaše epilepsija, 5 do 20 napadi imaše mesečno, so apčenja. Koga preminana živa hrana, prvi od den koga počne da se hrani taka,
На него сите напади му престана. Никогаш повеќе немаше напад. Сега е без никакви апчиња и нема напади. Значи се лекува епилепсија, се лекуваат скоро сите болести. И на крајот, како да живееме долг и здрав живот? Одбегнувајте индустријска храна, сите продукти од животинско потекло и вознемирувачки медии. Гледајте, ние кога гледаме телевизија, сега сме ние во бета, имаме бета моќдани таласи. Меѓутоа, кога гледаме телевизија, ние имаме алфа или тета моќдани таласи, кои исто така ги нарекуваме хипнотички моќдани таласи. И сега, кога ние гледаме нешто што се случува во таа кутија, ние мислиме дека тоа не е тука и дека нема врска. Меѓутоа, нашата подсвест тоа го доживува како вистинска случка. Така да, доколку гледате некакво убиство или некакви, не знам, агресии, некакви ратови или дневници или што знам, тоа влијае на вашата подсвест како стварно да сте го доживеле. Јас верувам дека никој од нас не би фатил дете за рака и би го одвел во една улица каде што се убива, силува и така натака. Меѓутоа, наши деца гледаат на телевизија во филмови и убивање и силување. И тоа влегува, значи, како стварен доживјај. И исто така и во цртани филмови го имате тоа. Практикувајте сончење и гледање во сонце во безбедни сати, јадете во главном жива растителна храна, пијте доста чиста вода, доволно ноќен сон, само помеѓу 10 навечер и 2 сабајле, ке се лачи нашиот хормон мелатонин буз потполно мрачна просторија. Помеѓу 10 навечер и 2 сабајле, само тогаш. Ако го пропуштите тоа време, тогаш нема да го лачите тој хормон. Бидете надвор и вежбајте, дишете длабоко. Знам дека се заборава, меѓутоа може да се стави ливче во кујна, ливче ваму таму, диши длабоко, за да не потсети. Многу е важно затоа што ние многу плитко дишеме. Насмевка. Гледайте. Значи, кога имаме насмевка на лице, нашето тело е условено да ги лучи позитивни хормони. И сега, кога ништо не ни е смешно, меѓутоа ќе ја ставиме насмевка на лице, тогаш после неколку минути тело ќе почне да ги лучи тие позитивни хормони. И може да го смениме расположение. Со само тоа што ги развучиме усните. Многу е важна насмевка. Молитва и втишување. Молитва е многу важна затоа што ние со наши мисли може да ја креираме овој живот, ова реалност. Значи, наши мисли имаат голема моќ. Оно што го мислиме, тоа утре, задутре ни се случува. Многу е важно да внимаваме што мислиме. Со молитва ние всушност се доближуваме до Бога. Со втишување ние всушност стануваме отворени за Господ да ни порача нешто, да не наведе некаде. Втишување сушно значи дека секој ден, пола сат, 15 минути, бидеме сами и да ништо не правиме. Со никого да не зборуваме и ништо да не правиме, ете така, сами со себе. И тогаш ќе видите што ќе се случи за неколку дена. И простување. Зошто простување е многу важно? Затоа што кога не простуваме, ние ја држиме таа омраза во нас, така? И сега кога мразиме, ние ги лачиме тие негативни хормони кои ни го нарушуваат и здравје и ментално и физичко. Кога ќе простиме, тогаш ние всушност ја чиниме услуга на нас. Нам господинот Ѓорѓи Шепентулески, во име ваше, во име наше на организаторите, да ја подариме на доктор Сладјана едно мало изненадување, еден мал поклон, внимание. Повели, Ѓорѓи.
Имаме некоја прашање? Може микрофон? Вака? Хало? Дали јогуртот и киселото млеко жива храна? Јогуртот и кисело млеко не е жива храна, ако мислите на јогурт и кисело млеко кој се купува по продавници. Значи тоа е пастеризирано, хомогенизирано, тука нема ништо. Млеко кога е живо, значи кога се зима директно од животно, не пастеризирано, не обработено, не варено, тогаш се смета за жива храна. Исто така може и кисело млеко да биде живо, доколку е необработено фабрички. Значи и тогаш има базна реакција. Значи не е толку токсично. Не е токсично. Ова го прашам заради бактеријата што има во киселото млеко. Да, да. Па добро, таа е добра бактерија, нели? Таа е добра бактерија, меѓутоа многу повеќе штета ќе нанесе тоа млеко него корист. А козјо млеко? Козјо млеко е подобро од кравјо, меѓутоа пак зборуваме значи пастеризирано и хомогенизирано, нема ништо во него. Добро. А дали туршијата е жива храна? Туршијата е жива храна, да. Само внимавајте да не ставате конзерванси и така. Има природни начини за конзервирање. Добро, благодарам. Уште некој? Еве господја позади, може микрофон да ви подадете. Позади. Позади. Јас. Се извинувам, лево. Благодарам пред се за вашето предавање, беше прекрасно. А ова не сакам да го сметате како лично прашање, али сепак би ме интересирало и мислам дека сите овие луѓе ќе ги интересира. Едно ваше дневно мени, например. Да, да, добро прашање. Ви благодарам. Ви благодарам. Овај... И се извинувам, имам уште едно, кога микрофонот ми е во раце. Рибата и морската храна, дали е исто сврстана по месото? Да. Или да, по жива храна? Да. Благодарам. Риба е исто месо, не е толку не е исто како на пример кравје месо или свинско што е најстрашно, меѓутоа сепак е тоа месо. И сега советувам во риба инаку денеска во европски земји рибата се забранува на бремени жени, затоа што риба убива голема количина на жива и може да го оштети плодот. Значи, денешна морска риба е токсична. Доколку можете да најдете од некоја здрава река, здрава риба, тогаш би можело тоа да послужи, како да кажеме, една алтернатива. Значи, што се случува со мојот дневен мени и со преминување на ова жива храна, би сакала да кажам дека не препорачувам нагло преминување. Затоа што обично кога ќе преминеме нагло на ваква исхрана, тогаш врло брзо се враќаме на она стара. Така да препорачувам најнапред да го ставите едно врсто на месо, па само ставите риба, па постоа и риба или млекото, едно по едно, за да ви стане полесно. Исто така препорачувам 3 чекора, тоа се за доручек да почнете да јадете овошје. И кога друго нека остане исто, и кога ќе ви биде сосема во ред да јадете секој доручек место бурек или јајца, да јадете само овошје, тогаш сте спремни за вториот чекор. Вториот чекор е ручек да го смените со салати. Дали тоа била една, две, три салати, нема врска, почеток повише ќе ви се јаде. Можете малце повеќе банани да јадете, затоа што банани ве заситуваат. За да се одржите до вечер. И семки, јаткасти плодови. И до вечер, кога препорачувам 80%, значи препорачувам пола жива, а пола варена храна, за да можете подобро да спиете, нели рековме, дека се крадат ензими од мозокот и човекот се успива од варена храна. Сега, таа варена храна би требала да биде зеленчук, чорби од зеленчук, зеленчук во тави,
porta, integrale noriz, nekoj kompir na razno razni način i taka natika. Znači, tu ga ima bezbroj varijanti, samo smo ih zaboravile. I ostane to da bude živa hrana. Moj devet meni, sjegao sam tuga u Australiji, pa probao kaj rodini ova ona, mislim, ne jadam meso i takve rabati, ali kje probam nekoga švarena hrana, ali zato nekoga ši ne jadam po nekoliko dana. Znači, koga sam sama, toga ši jadam isključivo sirova hrana, jadam može bi dve ovoške, tri ovoške dnevno, ako ima neka salata, jedna šaka bademi, tako, pijam voda, ponekad još neki prirodan sok od pomeranče i tako. Ali to je individualno. Koga ima povijeke sonce, koga gledam va sonce, toga pomalce mi se jade. I ako ste primetili vam mojte upadstva, jelovnik počne vas od doručak, a doručak je gledanje va sonce. Znači, to je najvažno nešto što možete da go storite vo vaš život. Da počnete s ogledanje vo sonce, zato što na toj način ke se namali potreba za hrana, ke ozdravite, ke stanete pomladi. Eto tako, znači ja nemam odreden jelovnik i ne jadam koga je vreme za nekoj obrok, jadam koga sam gladna. A gladna sam retko, moram da priznam. Skoro nikoga ne sam gladna, jadam eto tako zato što nekoga zaradi društvo. I tako, mirisi i tako. Međutim, retko, mnogo retko sam stvarno gladna i to nije glad koga vi mora da jadete, znači to je glad koga da velete. Evo se je mikrofon. Nema potreba. Me interesira što stanuva sa vitaminom B12. Odlično prašenje, bravo. Od moje iskustvo, da. 4 meseci bef isključivo na živa hrana. Ali B12 mi sleze na nekade 50-70. Dobro. I morav da zemam tableti. Dobro. A pročitav дека го има во Макданосот и во Пченка. Добро. Вака. Уште еден и друг и уште друго прашање. За вакцините. Да. Сино мој доста има читано околу тие работи и никако не сакаше да го вакцинира неговото дете. Да. Се врши притисок. Се врши. Мора да го вакцинираш, инако вели нема на сколија, нема ваму, нема таму. Да. Шо е факт. Нигде да. Не можеш, нигде не ти го прима твоето дете. Да. И ти мораш да го вакцинираш и дали... буквално мора да го осудиш да. На она што сака, да речеме, некои структури, како да биде твоето дете после 20 години. Да. Така. Во тоа е сега цел. Да. Дали животот на нашите деца е поважен од школа? Дали животот на нашето дете е поважно од тоа, дали тоа ќе заврши некоја школа која всушност не дава, како што јас видов во мојот универзитет, на мојот факултет, 99% од сите информации беа погрешни. Исто така го гледам и со моето дете која иде во средно, дека биологија, физика, хемија и сите тие предмети се погрешни. Се учат некои небитни работи кои се воглавно погрешни, а она што треба да се учи, никој ништо не учи, никој ништо не знае. Значи, животот на нашите деца и здравјето не се плаќа со ништо. Е, сега, се врши притисок, меѓутоа, јас сега не знам точно како оди тука во ова земја, меѓутоа, во Македонија и во Србија се врши огромен притисок, меѓутоа, луѓе не знаат дека постои еден закон, закон, како се вика законот? Медицинска, закон о медицинској, нема врска. А, вака, значи, каде што стои дека секој човек има, секој човек има, може да го одбие било која интервенција на себе или на своето дете. По тој закон, član 31 и 32, секој има право да каже не. Дури ни лекари не знаат дека може секој педијатар да му кога човекот не сака детето да го вакцинира, да му даде да потпише на своја собствена одговорност не сакам да го вакцинирам детето. Со таа потврда се оди во градинка, се оди во школа и детето не мора да се вакцинира. Во Австралија не знам како е, меѓутоа мора да се бориме
Znači, zarem, škola je považna od života na deteta. Znači, suštnost ima tu i zastrašuvanja mnogo i taka natika. Svekoga što postoji neki način da se izbjegne to, po religijska osnova, po ova osnova, po ono i taka natika. Za vitamin od 12, da. Vaka, se raboti za jedan mit tuka. Znači, naučno je potvrdeno da vitamin od B12 ne se nađe ni tu vo životinski, ni tu vo rastitelni proizvodi. Vitamin od B12 go produciraat bakterije i to je mnogo star fakt, znači mnogo poznat fakt vo medicinata. Koji bakterije? Dobri bakterije koji se nađeat vo našite creva, vo našite nazofaringijalni prostori, i to je vitamin od B12, sušnost, kaj meso jadi, go ima pomalce. Zašto? Zato što koga jademe meso, togaš silna kiselina koja produciramo ga ubiva tije dobri bakterije. I sušno što ste trebali da zimate je probiotik ili kisela zelka. Znači nešto su poveke bakterije. Ima deneska dobri probiotici, to su dobri bakterije, koji se zimat za da se podobri nivoto... Molam? Posle toa zemate. A posle toa zemate, da. Znači, probiotik se zima, kisela zelka, znači site fermentirani proizvodi koji ima tije dobre bakterije, se u sušnost producirat vitamin B12. I, znači, da ne se jade loša hrana. Ali inako, bravo za 4 meseci na sirova. Sve što kažete, to sve složim, ama ja velkata što gledam me tuka, što vidim me, jedno i drugo domatite, sveko što će jadem imam šube, eto je velkata. Prskana, ja ću izmijem ta je velkata i se ja jadem, ono što šube ja jadem. Zemete ovo da ve slušnati nazad. Ne, se slušam. I svega je velkata ja izbih, ja jadem. Ama ko će izmijem ta ne, na mi tek nešto će da pravim, zedo topla voda, ne žeška, i stavi dve lažičke kiselina. Ja stavim u toplata voda, 10-15 minuti sedeš, a izvadov ta, sede 10-15 minuti, obele. I sega ja što da pravim sa ta jabalka? Či se zemim, pa lupim, pa mislim da kad korata je najdobra, aba frlam korata, pa to unutra go jadam. A mi i domatote tuka isto, prskane. I je bolkata. Tuka ne možeme kraj da mu najdem dom. Točno je to. To je točno. E svega, nije site. Znači, zato što vi se sjećavate kako domat jadav me pred 20-30 godina. Se izvinjam. Da. Ja sam, znači dojdem ovdje, ali tamo kaj što sme nije, ja kaj što sam rodin, tamo bilo sve čisto. Tamo nemalo prskanje. Međutim, ovdje kad dojedu sve je prskanje. I tamo se svega prskanje. Sve je prskanje, ali tu kad ne možemo najeći. Doma rodim, nego drobim doma to. I sve je više nego ja. E na kraj krajeva što rekao su joj, dok kad će nu. Malce za vnimanje će vam, malo. Da, gledajte, znači, to je golem problem. I nije, suštnost imavme sreća... Sam tebe prekinem, izvinite. Da li bi bilo potrebno da lupim ili... Da, svekako treba da lupite, zato što ima premnogo toksini vo korata se. Znači, kakav svet ki go ostavime na našite deca? Zar našite deca nikogaš nema da pomirisaat priroden domat? Никогаш нема да помирисаат како мириса јаболко природно. Ние имавме таа среќа да осетиме тој вкус и мирис. Меѓутоа, нашите деца нема да има таа можност додека се продолжи ова. Сите ние, не само јас, значи сите ние кои сме тука, мора да преземеме лична одговорност. Некој во школа, некој во... дома, во кујна, нема врска каде сме и што сме, секој има, може да преземе по една одговорност и да се бориме против нешто такво. Садиме патлиџан во дворот, како Ѓорди што прави. Садиме магдонос во сакси, зашто да не?
Садиме лимон во саксија. Садиме јаболко во дворот. Природно јаболко. Така, и нема да ги прскаме. Значи, едно по едно, малце по малце, можеме да менуваме. Исто така, треба повеќе да обнуваме внимание на органска храна. Значи, и да се купува повеќе, знам дека е скапо. Меѓутоа, кој не може во дворот, не е лошо да внимава тоа што се купува. Знам дека не е лесно. Исто така, спомнавте оцет, јас исто така би препорачала кога ќе земете некој овошје кој знаете дека е прскано, да го ставате во вода со сода бикарбона, една лажица сода, да одстои 15 минути, затоа што тие пестициди се кисели, а сода е базна и ќе ги неутрализира делумно, значи тоа не е решение, али делумно ќе се намали концентрација на пестициди. Значи, за тоа немам сега алтернатива освен ете таа органска храна, меѓутоа најдобар лек за тоа е сите да се бориме, да имаме свои градини, да имаме свои јаболки во дворот. Иако имаш свои градини и било што, па треба да го прскаш, тоа ќе не мора да се прска. Јас имам рецепти за разни како се вика природни начини на прскање против бубачки и гљивички и така натака, кои се прават од коприва. Значи, со коприва, коприва стои 48 сата во вода и со таа вода се прска потоа. Ете, решение. Да, јас имам рецептот, го не знам точно како, али значи 1 према 10 се раствори се прска. Кажете. Дизис имаме, знаете што е дизис, архайтис дизис. Имаме во Стапалово, Мареново, имаме забивите дизис, во очиве, во глави, имаме 6 кила во тело дизис. Како се тоа се реши? Што кажете? Артритис. Артритис? Артритис дизис, окей. Значи, многу лесно се лекува тоа. Значи, не треба да се јаде ништо од животни, треба да се јаде сирова растителна храна, да се гледа во сонце и да се сончите. За неколку месеци сето тоа ќе нестане. Нема потреба ништо. Се со овој ист начин за сите болести може да се лекуваат на ист начин. Да, повелете. Сода бикарбона. Гледате, значи, може да се најде на веб сајт на доктор Тулио Симончини. Значи, за сода бикарбона, за третирање на дебелото црево, го кажавме, подручно првиот рецепт кој го добив од доктор Тулио се е малце сменет. Значи, беше 2 литра вода и 200 грама сода бикарбона. Отприлике тоа е тука некаде. Значи 2 литра вода, млака и 200 грама сода бикарбона, 2 пати дневно се испира дебело црево, 2 недели. Се прави пауза и потоа може да се повтори. Например, за ракот на желудник се користи една лажичка сода на чаша вода 2 пати дневно, 2 недели. Потоа уште еден месец, само наутро. Со тоа што постари луѓе, не советувам цела лажичка, значи пола лажичка или уште помалце да се зима затоа што може да дојде до крварења. Инаку минимална крварења се, всушност, кај во лекување со сода, во доктор Тулио Симончини, добри, затоа што представува всушност одвојување на тие гљивични наслаги. Исто така, може со сода да се лекува и псоријаза. Псоријаза е гливично заболување и се лекува така што се пие вака, значи како што кажевме, 2 недели, 2 пати дневно, после уште месец дена само наутро, и мачкање на тие ери кои имат псоријаза,
со растворна сода бикарбона. Значи малце сода со малце воде и се истрие тоа, таа површина. Да. Што нешто од Parkinson disease нешто? Па Parkinson disease кажавме, значи од алуминиумот и од месото кое го земаме и од уште други тие препарати се добива и значи се оштетува нервното ткиво. И лекот за Паркинсонова болест е да не се јаде животинска храна, да се јаде сирова, претежно растителна храна, имате сите тие јеловници во моите упатства, да се гледа во сонце, тоа е многу важно кај Паркинсонова болест, и да се сончете. Тако.